Во спортско-рекреативниот комплекс кај градскиот базен од денеска до 29 септември ќе се одржуваат меѓународните саеми Органска трпеза и Агромак во организација на Сдруженијето за развој на земјоделство и заштита на животна средина Живот, Комората на органски производители на Македонија и компанијата Адут од Куманово. Голем број излагачи на органски и традиционални производи, но и на современи технологии и земјоделска механизација од Македонија и странство, викендов имаат можност да ги промовираат, но пред се да ги понудат своите производи по саемска символична цена на граѓаните на Куманово. На свеченото отворање на саемите денеска беа доделени повеќе плакети и признанија на соработници и поддржувачи на веќе традиционалната манифестација. Во рамки на програмата предвидени се гастрономска манифестација со надпреварувачки карактер и ревијална изложба на домашни миленици и украсна живина, информираат организаторите, потенцирајќи дека саемите представуваат можност за промоција на органски и традиционални производи, презентација на модерни земјоделски технологии и иновации, поврзување со нови пазари и бизнис партнери, унапредување на агросекторот, регионалната и локалната економија, вмрежување и размена на искуства. Настанот е организиран со поддршка на Општина Куманово преку програмата на Одделението за стратешко планирање, креирање политики, следење и локален економски развој и Министерството за земјоделство. Ова година повторно меѓународен саем. Имаме денеска покрај изложувачи од Македонија, имаме од Република Бугарија, од Република Србија, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Албанија и една од маđарска фирма. Почнувајќи од стотина како да кажам, ракотворци кои произведуваат домашни производи како за храна, така и потребни во производство на храна, преку произведувачи на зимници, што ние популарно го нарекуваме во задно време, или конзервирани преработени органски производи, до најсовремени метеоролошки станици, како што гледате таму, дронови и така натаму современо земјоделие. Самиот факт што имаме барем 20 или 30% нови учесници на саемот во сите сектори. Кога велам учесници, не мислам само на излагачи, него мислам и во партнерите наши. Еве ова година имаме изложба и на животни, минатава година или пред 2 години поточно го прошириме со изложувачи на домашни миленичиња и така натаму. Мислам дека е показател. Ова година дури имаме и официјални представници, како малтени као секоја година, од Министерство на земјоделие на Република Црна Гора, Босна и Херцеговина, Србија, покрај нашето министерство. Кај нас органското се дури намалува, ако бидеме искрени, како производство, меѓутоа се повеќе има органски производители. Не по површина, по број на луѓе имаме повеќе, ама тоа се мали, јас постојано го зборам, мали производители со мали количини, тие немаат капацитет да излезат на озбилни пазари, меѓутоа нормално дека органското е по-здраво и по-битно, мислам, соучно е да јас го кажам тоа сега, како ситуација. Македонија е земјоделска земја и мило ми е што има многу органска трпеза, односно има многу производи од органско потекло. Имаме што да понудиме и за трговија, за органското земјоделие. Има многу што да се понуди од страна на Општина Куманово и од страна на еден ваков саем што веќе со години назад се организира во Куманово и станува традиционален. Овие манифестации се повеќе од обични настани. Овие манифестации се платформа за развој, визија, соработка. Како Министерство со гордост ги поддржуваме ваквите иницијативи преку мерките за поддршка на локалните манифестации, бидејќи веруваме дека локалниот економски развој, промоцијата на домашното производство и фармацијата на органското и традиционално производство се клучни за одржлива иднина на нашиот агросектор. На владино ниво континуирано се преземаат мерки за унапредување на условите за развој на земјоделскиот сектор. Царинската управа преку подобрување на процесите и олеснување на легалната трговија создава стабилна основа за зголемување на производството и конкурентноста на македонските земјоделски производи. Искуствата покажуваат дека многу земји не успеале навремено да ги поддржат малите бизниси. Нашата определба е јасна: рамномерен регионален развој, еднаков третман и создавање услови за напредок на малите, средните и големите предпријатија. Велат 5 елементи се многу битни за еден живот. Значи земја, ние во државава имаме, вода имаме, сонце имаме, воздух имаме. Она што е најбитно да имаме љубов кон нашата држава. Ако имаме љубов,
Тогаш користејќи ги сите овие елементи, ќе успееме за наш личен напредок и напредок на целото општество. Да се концентрираме за унапредување на руралниот развој, да ги задржиме младите во руралните средини, а ќе ги задржиме најпрвен со тоа што треба и централно и локално да работиме во делот на создавање на услови за тие да останат таму, а на повозрастите им препорачала сите оние кои што ги имаат земјоделски површини навремено да ги препишат на помладите за да можат да аплицираат на ИПАРД програмите, а не да чекаат до 90 години. Ови сајмови потврđuju svoj značaj kao vodeće regionalne platforme koje povezuju proizvođače, kompanije, institucije, kao i eksperte iz oblasti poljoprivrede, prehrambene industrije, održive proizvodnje. Iskazujem posebno poštovanje organizatorima i ja se zovem Dragane, čestitam ti na posvećenosti razvoju sajma čiji uticaj prevazilazi granice ovog regiona. Ovakvi događaji nisu samo poslovne prilike, već i mostovi saradnje i međusobnog razumijevanja, što je danas važnije nego ikada. Danas smo po prvi put na ovom međunarodnom sajmu ovde u Kumanovu. Mi preko opštine Gračanica, evo ja sam ispred svog udruženja Udruženje žena tradicija kroz vekove centralnog dela Kosova i Metohije. Tu su naše saradnici iz opštine Gračanice i tako da smo došli evo na jedno druženje, upoznavanje, a samim tim da prezentujemo našu lepu srpsku tradiciju, naše obredne hlebove i naše specijalitete sa Kosova i Metohije. Danas eto imamo tu čast da budemo na ovom sajmu, jako nam je drago i mnogo je bitno za nas. Samim tim ne samo druženje, nego ovde će da se stvore nove saradnje, novo prijateljstvo gde ćemo da razmenjujemo i recepte i druženje i oni će kod nas na sajem, mi ćemo da dolazimo, jedno naše veliko bogatstvo. Преработуваме сушен овош и зеленчук, регистрирани во Агенција за храна и ветеринарство како физички лица, продажба од прак, со учество на сите можни сајми за здрава храна и она веќе работиме 5 години, а традиционално во нашето семејство или во нашата фамилија повеќе 100 години сушењето на овошето и зеленчукот. Пред се работиме на презентација, на дегустација, на едукација и запознавање на луѓето дека сушената храна или дехидрираната храна е здрава храна, она у временски период кога ќе ја земеме или кога ќе ја преработиме колку е нејната хранлива вредност. Значи работиме на тој временски период, сакаме да биде што повеќе со хранлива вредност, да не работиме работиме квалитет, не квантитет. Дефинитивно заслужуваме здрава храна, вредна храна, чиста храна, за да можеме да ви имаме значи и добро здравје и пред се да имаме разумна потрошувачка во храна. Tu smo sa pčelinjim proizvodima i proizvodi sa Vlasinskog jezera. Organska proizvodnja svih proizvoda domaćih. Kako vreme odmiče, sve je veća potražnja organskih proizvoda. Tako da se trudimo da u svim segmentima proizvodimo tu organsku proizvodnju. Inače, Vlasinski, direktno ja sam profesionalni pčelar, proizvodim organski med, odnosno zaštićeni med sa geografskom oznakom Vlasinski med, gde podrazumeva samim sertifikatom da je to organska proizvodnja i proizvodnja u dobroj pčelarskoj praksi. Sve je više ljudi koji potražuju organsku hranu, međutim nekome ne dozvoljavaju uslovi, odnosno novac, ali sve više i više i više je potražnja za organsku hranu. Vidite, nekih 30% je skuplja organska hrana, međutim ta razlika u ceni ne pokriva troškove proizvodnje, pa je još to sve problematično u tom delu i sektoru proizvodnje. Нашиот бизнис е со долгогодишна традиција. Јас веќе сум пета генерација на професионални пчелари кои што работат со пчеларство. Исто така работиме и со лековити билки, и значи ги произведуваме сите пчелни производи, ги имаме матичниот млеч, биомедот, имаме полен, перга, прополис и сите тие препарати значи правиме со лековити билки, исто комбинации кои што се многу делотворни за луѓето и многу се барани и на домашниот и на странскиот пазар. Самите климатски промени направија многу состојби променливи и во исхраната луѓето се внимаваат сега, значи што внесуваат да биде тој квалитет запазен квалитет и да биде природен. Голем дел и од нашите производи исто се барани на странскиот пазар,
Меѓутоа во природата секогаш ги не се достапни тие суровини како што се на пример и пчелните производи, така и лековитите билки. Општина Куманово и Хуманитарното здружение Мајка од денеска преку меморандум за соработка ќе ги поддржуваат жените предприемачки при развој и унапредување на нивните бизниси, зголемување на нивната вработеност преку развој на вештини, сертифицирано стручно образование и обуки. Дополнително ќе се работи на вклучување на жените во предприемнички активности, нивно мрежување со локалната економија, како и промоција на родово сензитивни политики во предприемништвото и на пазарот на труд. Отворен е конзулат на Казахстан во Куманово. Представници од општината вчера присуствуваа на свеченото отворање на конзулатот и инаугурација на почесниот конзул на Република Казахстан во Куманово Ејуп Абдулахи. Пред присутните гости од државните институции во земјава, дипломатскиот кор, амбасадори, бизнис секторот се обрати председателката на Советот на општина Куманово Ивана Ѓоргиевска, истакнувајќи ја важноста на воспоставената соработка во повеќе економски сегменти, како што се технологија, енергетика и трговска размена меѓу градовите Караганда и Куманово. Опожарена сува трева и Стрниште гаснеле пожарникарите од Куманово во текот на вчерашниот ден во селото Љубодрак, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. Според дневниот билтен на центарот, на територијата на општина Липково има активен пожар во селото Гошинце. Опожарена е букова шума на површина од околу 50 хектари. Во гаснење на пожарот вчера биле вклучени и 2 авиона на Дирекцијата за заштита и спасување, информираат надлежните. Екипите на територијалната противпожарна единица од Старо Нагоричане вчера интервенирале на опожарена сува трева и ниска вегетација. Поради неповолни временски услови, промоцијата на долгометражниот документарен филм Последна карта од Анита Стојчевски, кустос советник етнолог, се одложува за 30 септември, иако претходно беше најавена за вечерва. Локацијата за прикажувањето на филмот останува иста, во лапидариум на Националната установа Музеј Куманово со почеток во 19 часот и 30 минути. Инаку во рамките на Европските денови на културното наследство во Занајчискиот дом неделава беше прикажан етнолошкиот филм Макраме по сценарио на Надица Петковиќ, кустос советник етнолог во Националната установа Музеј Куманово. Вчера во просториите на музеот беше одржана работилница на тема за занаетите со младите, со Мартин Наковски, виш кустос етнолог. Учесници во работилницата беа ученици од основното училиште Вук Караџиќ. Следната седмица во понеделник во 13 часот во лапидариум на Националната установа Музеј ќе биде отворена изложбата Ликовна колонија Куманово 2024 од Драгана Спасковска, кустос советник, историчар на уметност. Во просториите на Црвен крст Куманово следната седмица во вторник во периодот од 10 до 15 часот ќе биде организирана крводарителска акција. Организаторите, Општинската организација на Црвен крст и Рибарското друштво Макдам ги повикуваат граѓаните да се приклучат на акцијата, бидејќи донацијата може да спаси нечи живот. Дарувањето крв е најголемиот чин на хуманост. Биди херој денес, дарувај живот, апелираат од Црвен крст Куманово.